Ало? Да. Ѓоко е на телефон, директор од Горан ми го даде бројот. Да. Од Управа за приходи. Треба да се слушнам со вас, ми рече. Значи, за Циганско мало го барав? Да. Значи, денеска влезе пазарна таму, еден дуќан е полн со брашно до врв. А другите затвориле по нив. Ве молам, значи, јаки инспекции таму секој ден. Вака, јас сум од Скопје, Миле, се знаеме, министре. Да, да. Вака сега, таму има митинг Љубе Бошковски. Дојдеме со полиција, ќе излезе инцидент гарантно. Кога има? Вечер има Љубе, нема денес? Вечер има митинг Љубе Бошковски, ние помираме, се собираат. Првиот пат имаше СДС митинг, отидовме, откажавме. Ама, луѓе, не ја бива таа работа, ќе му дозволиме да делат. Е, па да одиме, ние, да одиме. Фискални нема, затворај ти, готово, шо? Да одиме ние. Пазарна таму се или не се таму? Завршија пазарна. Сега да влегуваме ние. Не, како се вика дуќанот, или го чекаме да пред Чингаровска се, не ги знам, беа ти на лице место. Готово, со Бети ќе се чуеме. Ајде. Одма, ајде. Ало. Значи, како лоцирам проблеми, признај, а? Како? Како лоцирам проблеми? Абе, оди фати таму у Струмица. Што си направил со инспекција у Струмица, бе? Се е под контрола. Шо е под контрола? Мартин, шо ми се јавува, зашто се инспекторите на терен? Координирајте се таму, тие твоите од листа те цинкарат. Со кого да се координирам? Мој бав мајката на тој од Ново Село. Е, па тој на курот ми се качи, на мене и на Мартин од сабајле. Што са, ки папучаро, криминал шо има со него? Е, па сега, ако си ги штитим криминалците, не е тоа мој проблем. Биро, еве да ти кажам што е контролата. Ни ја спуштија зелката од 10 на 4 денари, и утре сака да ни излезе на улица да ни ја тура зелката. Што да? Ма те разбирам, бе, брат. Ама ти кажувам, нека не праќаат поруки, нека не досаѓаат кај Мартин, кај мене. Му каже. Тоа е идејата и сега ги мајката. И утре нема да има штрајк, тоа е. Нешто на краја. Зоки оди откупен пункт, се фајле 10 денари, зелката не била на никогаш 10 денари. Наредниот ден откупните пунктови се затворени. Денот после тоа на 4 денари ја спушта зелката. Што му правиме, да ги чешлам? Убаво им правиш, ајде, тере. 100-те пензионери, речи ми ги, чао. Ајде, чао. Што правите? Добро. Задоволни од ова денеска? Пиштење, вриштење, што ти кажеш. А? Пиштење, вриштење, ќе биде. Да, ние од 24 колку списокот го дале, осум казни јаки паднале по 4800 евра, две затварања. Да, кај овие откупувачите за непресметан персоналец при откуп и дуќани, ама овие ти што ми ги спомињеш четири дуќана кај циганите у тоа турско мало, тој список никој не им го дава на нашите. Ама не, таму ти на лице место се, што не, нема. Е, па што на лице место, ама треба некој да им каже. Ја ги прашувам моите, бевте ли у тоа циганско мало четири пијари што има да ги видите? Не бе, вика, никој не однесе. Нека му се јава на Славен, овој на координаторов нашиот. Ти дам број? Имам ја од Славе број. Е, па еве му се, ќе ти каже. Да, да. Ајде. Друго што сакав да те прашам. Нели ни у неделата кога беше митингот, кај Маријан бевме у контрола. И Зоки бараше контрола. Да. Што се здавиле? Сега бидејќи истата екипа од Скопје ми е таму. Да појдат повторно кај него. Поздрав. Фала ти, поздрав. Ајде, зборнам со Зоки да направим велја. Да, оти ја му ѕвонам, оти сега повтор пат ако му најдеме неправилност, ќе треба да пицеријата да му ја и затвориме. Ајде, зборнам со Зоки. Да, ама стори ми јавер да не ги држам луѓето до сабајле таму. Не, нека појдат на овие, слушни Слави, доста ме. Ајде, ајде. Значи, ми се јави Горан од УJP директорот. Знам да ја му добро. Е, па окей, ама сега кои се тие дуќани, ги имаш ли ти или јас да ги најдам? Ти најди тие горе што се, кажувавте некако. Окей, важи, сега ќе ги најдам. Чоко? Здраво, министер. Што правиш? Еве, баш зборев сега, ми се јави на другиот телефон, кој ме бара, ми се јави овој што е во бордот на директори на Агрокор во Хрватска, Денис Матиевиќ. Веројатно го познавате, доаѓаше, тој е одговорен за овде. Има еден проблем, вчера бевме во Плодови Фрукто со вице-премиерот и денес имаат едно десетина инспектори таму. А? Десетина инспектори имаат, пазаришни, трудови, даночни. Ако држава сме контролираме, рече му пак ти со Заев да работиш. Во мајката. А, овој Хрватот ми вика дека, нели, цело време ние даваме и поддршка, јас со Заев никој пат. Многу јака поддршка дава. Знаеш каква поддршка даде? Значи, прво, Ставрески појде таму, никој немаше. Второ, на камен темелник не не викнаја. Знам, му рече вчера. Му рече вчера вице-премиерот тоа што се случило, како се случило таму. Му го спомна тоа и овој сега Хрватот вика ќе ве дадам во новини, демек така не се работи со фирми. Пријател ми кој доаѓаше тука. Што ќе не даде во новини, зашто дека му дававме земјиште по 1 евро? Зашто ќе не даде? Нема ли контроли у Хрватската? Што реагираше на Ставрески, тоа што му... Сега тоа го користи, дека вчера му го кажа тоа Ставрески, нели, на него и сега демек, нели, е за име е тоа направено, денес да имаат контроли. Така, кажи му, низ цела Македонија има контроли, така да не се секира. И кажи му, ако соработува со нас, до 5 јуни ние тоа ќе го почитуваме. А ако не соработува со нас до 5 јуни, дека ние пак ќе бидеме на власт и ќе го имаме тоа во предвид. Така да му кажеш. А, да му го дадам вашиот број на матичен? Не, не, не. Не може, може ме снима него, знам че. Раководител на финансии таму горе кај нас е претседателката на Унија на жени. Добро да, окей. Тање е таму, значи преку Денис. За да имам влијание, тој се струмичани ги набута таму. Види, контролирана ни акцијава, така не се грижи. Ти кажи му не се грижи, ако не поддржуваш на 5 јуни, ние тоа ќе го почитуваме. И ќе треба да внимавате за рекито и за това се што ми укажувате, пресликано се е Струмица. Јас му укажах на Миле за време на кампањата, он малку го излажа Ставревски за да не му писка. Оти тоа било пред да стигне Миле, нели, у Струмица, рекито што се прави у фирмите у Струмица, меѓутоа рекито не беше на почетокот на кампањата, туку негде до средина на кампањата течеше. И тоа ненормален рекет, нема фирма што не е изрекетирана у Струмица. И многу лошо се одрази тоа на Кој е изрекетиран? На самата кампања. Славе Гошев. Од кого? Славе Гошев, фирма нема што не е изрекетирана у Струмица. Чекај, ама рекет што е рекет? Со сопственик на Да, дали они барале спонзорство, рекет е уцена. Значи, ако не ми даеш, ќе те затворам. А спонзорство е спонзорство. Му викаш, ако можеш, помогни ми. Со закани, со закани и со таксување на најневозможни нешта за зимање на пари. Со се и сешто. Немаше човек. Немам таква информација од никого, јас само да ти кажам. Е, па не ви се кажале. Ама Миле го подбера после Славе Гошев и излезе така бел крпа од состанокот. Од отворено кажаа го и од другите комитети се слушнали исто, околните, нели, регионални имаме средби. И отворено кажаа оти рекето тргнан. И плюс и това, дури од УМС си беше дозволило, како го викат, та јас се што виках од не гласам за него, се потврди на тие изборот не треба ни да постоел. И това беше тргнал на царинарникот да дипле пари од фирма на фирма и им викале прво 50.000 и не кажувале шо. И луѓето почнаа да се жалат и терале евра прво, па после ако не даде на третиот пат му викале, абе, за 50.000 динара ли си? И да ми викат луѓето, абе, шо не кажуват од 50.000, терат јок, нек станат, ја им ги 50.000. Маријан, абе, има околу 300 лични карти за Струмица во тек се. За да се прават или треба да стигнат? Да се прават. Фу. Ај, слушни се, од кај мене со Игор Јанушев, чекај ти дам број. Повели, министре. Маријан, ај слушни се со овој дечко од Ташаминов. Овие од притвор ги пуштиле и се на нашиот страв мој да држат стража. Еј, а јас ќе се слушнам со дечките. Како бе може така да ги пуштат, и обвинител имаме наши? Ја, ајде. Ајде, види шо работа. Ајде, важи, важи. Кажи ми. Ало, Васе, како ситуација? Абе, добро е тука. Ама. Види, се топи тоа. Му кажав на Славе, таму кај што мислите дека е тенко, не потпишувајте записници, оставајте простор за приговор. Оти, знаеш, немаме контрола таму, остајте простор, па после за уши циган по циган ќе ги вадиме. Важи, договорено. Сега мора така, оти затворени се избирачкиве места. Океј, Васе. Ајде. Океј, важи, Мирко, се слушаме, јави ми шо има. Ајде, поздрав, чао. Важи. Штом имаш нешто, јавувај. Ајде, поздрав. Ало? Министерке, Ало? Министерке, Кажи бе, Славе. Абе, 500 е разликата, имаме две различни места во Ѓурце. Дај да влеземе таму, нешто да направиме инцидент, да се прегласа. Таму има 3000 гласачи. Значи, само 500 разлика, кудно уште три избирачки места чекат. Што да правиме? Ај, кажи. Ама тие отворени ли се избирачки места? Абе, затворени се таму, нашите нешто унатре да направат некој инцидент, да може да ги поништиме гласањето таму. Па нека не потпишуваат записници, нека направат нешто. Така ли? Добро, ајде. Оти, ако е затворено избирачкото место, не можеш ништо да направиш сега, на броењето треба. Затворено е, нели, тоа се Да, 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 у 7, многу е касно, Славе. Многу е тесно тука, 500 разлика губаме, уште две, три избирачки места имаме. Тие се таму циганаријата горе да му е мајка. Да му се сневиди. Гледајте нешто, не потпишувајте записници, приговори, нешто така да се прегласа. Некој ливче нека снема. Ајде, ајде. Ало, Славе, шо направивте? Е, па ништо, или ќе има прегласување на четири-пет избирачки места, значи тоа ќе го направиме, или ќе имаме втор круг, сега ќе видиме дефинитивно според записниците. Значи не е прв поминат, така? Нема, бе, како ќе нема никаде низ град. Тие четирите се кај Ромите? Па две се кај Ромите, две се у град, дека што можеме да имаме влијание, дека што ни Абе, кај Ромите за уши ќе ги носиме, не смее да писне. Тоа не е проблем. Битно не помина управ. Не бе, не бе, ги нема низ град. Па кажи бе, Славе, само кога имате мака се јавуваш да му се сневиди. Абе, шефице. Браво, браво. Слушај, јас не сум Силвана Бонева. Нема, гајле, ефтен ми е мерак за вас, да ти кажам, посебно, посебно. Знаеш шо, најмерак ми е што никој не очекуваш и сега гледаш. Ка се смеев, ка се смеев. Голема разлика, елиминиравте таму. Битно ми е да има втор круг, втор круг. Е, па сега тоа ќе видиме според, немаме го дефинитивниот број на неважечки ливчиња и другите два кандидати, значи ќе видиме дали ќе има втор круг или ќе има прегласување на тие четири за да има втор круг. Значи, како и да е, битно како и да е, важно не победи, да, не слави, ние славиме, тоа е најбитно, тоа е најбитно. Втор круг почнува од нула. Они дебакал доживеа, ќе видиш, втор круг неколку илјади ќе му начукаме разлика. Како е низ другите места? Јас ништо не знам, што се случува? Добро е, Славе, добро е. Тука Василево, Босилово, Ново Село, прв круг тепаме, секаде нашата општина. Да, да, тоа е, што би рекле комуњариве, бетон. Едино Кичево го изгубивме. Ау, пичко, мате. Тоа е вака, мислам. Шиптарите, а? Да. А Скопје? Скопје е добро, све си е океј. Не знам градот како е, дали помина 50% Коце, оти многу кандидати имаше. Општиниве се океј, секаде победивме. Карпош нормално не. Карпош можно е да не одиме втор круг, ќе видиме, таму сме послаби. Другиве победивме. Е, па ништо, ќе имаме така од вторник. Куманово одиме втор круг, Охрид победивме прв круг. Од вторник со Зоки од Струмица. Е, ако, така сега, абе, да, дај Боже, дај Боже и таму да биде кој што треба. Да. Иначе сега се мобилизираме сите втор круг, кај што ќе има, трчаме, правиме све што треба. Така е, така е. Куманово исто втор круг и тоа водиме Куманово со 1000 разлика. У, супер, браво. Браво, така да, добри сме, супер е резултатот. Практично СДС нема ни една општина у прв круг. Да, да, е, па Стевче што не е нивни и така. Стевче не е нивни, Стевче. И плюс и таму има втор круг. Таму е битката дали ќе за стотина гласа е, втор, да. Дали ние или ќе влезе Андреј у втор круг. Така да, е, па, супер, добро си е, мене ми е битно кај вас. Нема кај нас, не победи, и тоа е. Значи, е најбитно. Дозволивме, да, не му Тоа ми е дозволивме. најбитно. Сега почнуваме од нула. Браво, Сега од поздрави ми нула, го е така. Васе. Фала, фала, фала. Ајде, поздрав. Ајде, чао, чао. Утепување. Го слушна? Да, да. Не, од ова правиме сега три дена драма ние. Па чекај, четврти пат име да продаа државата. Утре Кичевчани да ги чуеме што ќе кажат. Тоа, па и на Нино му викам, првин Кичевчанецот, па За утре после на крај ти. У недела нешто ретроспектива. И колку кошта Заев? Колку А знаеш што сега ние правиме? Знаеш што правиме сега? Договараме со ДПА, они да не поддржат и да го земеме и Заев. Леле, каква чија ќе биде тоа. Не, па, Леле, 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 а? Да. Мендук. Кажи. Што правиш? Еве тука седам со луѓе. Имам една хитна ургенција до тебе. Да. Може ли да гласате за нас сега за Струмица? Да не се усвои приговорот. У комисија? Да, у ДИК. Може. Еве да се јавам одма. Ама треба сега тоа да се, пошто Одма, сега одма, одма. Ние одложуваме од сега. Одма се јавам за минута. И ти кажувам. Ајде, ајде. Тоа се кене Струмица, направо. И па јам тоа дискутава, па што кркој. Да, тоа е па тоа, па тоа праша. Се, а? А, не, за кој? Океј. Во тој спорту праша и ми мора веш па. Добре, добре. Абе и мене не ми е, некој гласал, некој не гласал. А Струмица као ќе има прегласување. Тоа дефинитивно. Па тоа е супер. Таму треба јако да нагазиме. Треба прегласување и после нешто добро. Сега не знам како е. Срцев го барав, прочитав се. Прво се прегласува, па после има втор круг. Логично е така. Да, да. Па ти знаеш, таму зависи дали ќе има втор круг од самото прегласување. Тоа што си, Зашто може да падне цензусот Ако и остане да само нема Струмица, сите у Струмица тогаш. Топта. Да, тогаш комплет. Цела влада у Струмица, претседател на местни комитети да видиме. Да, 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 да. Лесно е да Многу имаш ми е мерак. Една општина да имаш, о, Многу Струмица ми е да падне. мерак, да ти кажам. Посебно Многу на ми е мене и мерак. посебно на мене и на Зоки ептен. Мене ми е ептен мерак за Струмица. Не, па затоа јас тебе ти кажувам, затоа и вчера она што ти го кажав, значи сега од сите страни ќе, вчера, пошто знам, еве, Струмица, знам со кој си имам работа, седнав у кола, појдов до Струмица. Пошто ќе почне пријателкава наша да дига галама. Да. И се направив муабет со моиве луѓе таму што треба и после седнав со началников на чај. И дојде пријателкава. Која му се пушти на човеков? „Маријане, сите полицајци се од СДС, ова, она.“ Вика, „Силвана, не се, вика, ја ги правев патролите.“ Вика, као, овој го вработивме ние, тој ми го фалеше ти, овој ми го фалеше Славе. Вика, јас сум ги правел патролите и точно знам кој полицаец ми е у Ромско мавло, кој е пред штабот на СДС, кој е пред штабот на ВМРО, као, не се од СДС, знаеш. По дефолт. Да. Заев деле пари. Е, како делел Заев пари, пошто нели ние да видиме како ги дели париве. Заев идел од куќа на куќа и колата на жена му поминала низ Ромското мавло, па тоа не е делење пари, така и Васе Пишев оди од врата на врата. Да, да, да. Не можеш да му забраниш, замисли кој скандал е полиција да го приведе, него или жена му или брат му, зашто одат од врата на врата. Нино, абе да се искоординираме со каков тон да одиме за избориве, пошто реално има повеќе инциденти отколку у првиот круг. Да. Да видиме како да ја фатиме работа на Ја им реков на овие сите да искачаат, да кажуваат мирно, е, со некои инциденти помали, ваму таму. Ја го одложив пресов у 12, пошто не знам како да ја тераме, за у 2 го презакажавме. Да, бе, да, да. Па не, да, подобро да нема многу од ваша страна, а? Па затоа се координира. Океј, од 2, да, ние закажавме ако ние не одлучиме дека ни треба да дигаме малку тензија. Па не, мислам дека е боле вака. По-добро е, мирно. Има една ситуација у Струмица што не ни одговара, таму нели тој со кутијата е комуњар и тоа ќе си го даваме све. Меѓутоа има и еден наш, тој е сопруг на директорката на затворот, него го препознаваат, сега ништо јак доказ нема, пука во воздух. А тој ли е тој што пукал да му е да. Маја? И сега ќе видиме таму како ќе биде. Сега, кој знае со шо било, ќе видиме, може на крај ќе му пуштиме прекршочна за со гасен За нарушување на јавен ред и мир. Нешто така, дека не пукам кон избирачко место, пукам во воздух, нешто ќе мислиме, ама у моментов чисто да имаш Да, ама да му се јавите, да му кажете дека ќе му ебеме мајката ако Па има проблеми, Куманово има многу тензии. Не, не, абе Ѓорче, вака и ова, мислам, ја ради тебе вака сто пати се јавувам. Една кутија уште сабајле ја скршија, после имаше некое пукање, нашиве пукаа, иначе, па сега ние глумиме дека било со гасен пиштол. Добро. Ало? Ало, како си, господин министер? Добар, на терен, Гевгелија. А, убаво. Види вака сега, една малку итна работа. Знаеш за, можеш да ме следиш, да не си гужва? А? Влегувам во кола, повели. Е, добро. Значи, за предметон Глобал. Добро. Има они, нели, водат таа постапка, сега е кај мене тука. Добро. Ми прави проблем едниот од судиите, затоа што на решението кое што е донесено од твоја страна, го нема твојот потпис. Значи, во списите на предметот. А чиј потпис има? Па нема ничи, празно е, не знам од кои причини, веројатно е таков примерокот. Невозможно е да нема, затоа што Може да ми пушти некој на СМС број на сега, на СМС ќе ти го пуштам бројчето и ако е изводливо да изорганизираш, да ми Утре ќе ти го дам, утре на рака ќе ти го дам. Е, така, ама не оригинал, копија, затоа што се е во копија. Важи, готово. И ова во копија со твој потпис. Сега на СМС ќе ти пуштам точни бројки. Готово, чао. За да може да излезе, утре излегува од кај мене со како што треба. Готово, чао. А, така.